Половина Кочани в петок на 7 февруари ќе остане без вода за пиење од градската водоводна мрежа. Како што известија од комуналното јавно претпријатие Водовод, причина за прекинот се градежните зафати за санирање на главниот цевковод на улицата Димитар Влахов во централното градско подрачје. Прекинот на водата ќе биде во периодот од 7 до 17 часот. Од Водовод информираат за улиците и објектите чии корисници ќе останат без вода. Коле Неделковски, Страшо Пинџур, дел од Димитар Влахов, Општа болница, Кирил и Методи, Браќа Миладинови, Роза Петрова, Раде Кончар, Пере Тошев, Скопска, дел од Страшо Ербапче, 1 мај, Бел камен, Орце Николов, Павлина Велјанова, Ристо Симеонов, Сремска, Стевка Тасева, дел од Охридска, Григор Прличев, Четврта македонска бригада, Скоевска, Мало стопанство до Европа 92, Мало стопанство до Деликатес.